Драги ученици, добре дојдовте во денешнава е-училница на час по природни науки. Јас сум наставник Марија Богатиновска од училиштето Никола Карев од Провиштик. Денеска заедно со мене ќе научите за животните околу нас и локалните животни. Часот ќе го започнеме со предизвик. На буква, на буква. Ве предизвикувам за секоја буква од нашата азбука да смислите име на некое животно. Ќе ви олеснам само една работа, дека на некој букви нема да можете да пронајдете име на животно, како што се Г, Д, Л, Ñ, Ć и Ć. Затоа и не барајте. А за другите букви, можете да најдете по едно или повеќе животни. Ве оставам неколку минути и потоа ќе направиме проверка. На буквата А, алигатор или антилопа. На Б, бик. В, за волк. Г, гасеница. Д, давар. Е, елен, но може да биде и еш. Ж, жаба, желка, жирафа. З, зајак, зебра, змија. И, ирвас. Ј, јагуар. К, кенгур, коала, крава. Л, лав. М, мајмун. Н, ној. О, овца, овен. П, за пчелка. Р, риба, а може и рис. С, за слон. Т, тигар. У, утка. Ф, фока. Х, хиена. Ц, црв. Ч, чапја или чавка може. И Ш, штрк. Ако ги погледнеме сите овие животни, ќе забележиме дека се разликуваат по нивниот изглед, но тие се разликуваат и по местото на живење. Еве, например, рибата живее во вода, зајакот во шума, жабата покрај вода, волкот во шума, бикот е домашно животно, јагуарот, тигарот, лавот се диви животни живеат во джунглите и прериите. Инсектите можеме да ги најдеме насекаде, летаат. Понатаму црвот живее под земја. Така можеме да ги и групираме животните. На домашни животни, шумски животни, инсекти, птици, водни животни, животни што живеат покрај вода, животни во джунгла, животни во пустина, поларни животни и животните во Австралија. Сите овие животни си имаат свои карактеристики. Различни животни живеат во различни животни средини. Животните се прилагодени за живот во својата животна средина. Секое животно не може да преживее во различна животна средина од таа во која што е веќе прилагодено. Пример за ова е, например, рибата. Таа живее во вода. Што мислите? Дали ако рибата ја однесеме во джунгла, ќе преживее? Не. А дали пак, ако лавот го однесеме во пустина, може таму да живее? Секако дека не, ќе му недостасува вода. Одлично. Инсектите се такви животни кои што летаат и го менуваат местото на живење, но претежно живеат во дрвја или на ливади. Птиците исто така летаат, но секогаш бараат потопли краишта. Во пустината живеат животните кои што се поиздржливи на топли температури, високи температури и со помалку вода. Ајде да видиме кои се поларни животни.
Еве, имаме сликичка со неколку поларни животни. Најпозната е поларната мечка. Ова се пустинските животни, најпозната е камилата. Животни во джунгла, познати ви се сите. И овие покрај вода, исто така ги препознавате. Жаба, гуштер, желка водна, водена змија и така натаму. Водни животни се кои? Медузата, ракот, имаме водни желки, риби, ракчиња, морска звезда и така натаму. Птици имаме многу различни видови, исто така и инсекти. Ова се животните во Австралија, најпознат е кенгурот и коалата. А имаме и шумски животни. Тоа се зајаче, верверичка, лисица, еш, волк, мечка и така натаму. И за крај, домашните животни, кои што најмногу ни се познати, бидејќи човекот ги одгледува. Е сега, во нашата непосредна околина, ние имаме сретното разни видови на инсекти, разни видови на птици, имаме и покрај барите животни од овие што ни се познати, имаме видено и шумски животни, но најчесто ги сретнуваме домашните животни. За разлика од другите, сите предходно наведени животни, домашните животни ги одгледува човекот и им обезбедува храна. А останатите животни се снаоѓаат сами да преживеат во својата животна средина. Денеска ќе научиме повеќе за домашните животни, а ваша задача е да ги слушате внимателно гатанките, односно описите, за да погодите за кое животно станува збор. Пред се, треба да нацртате една ваква табела во вашата тетрадка по природни науки. Ќе поделите на три колони. Во првата колона ќе ги запишувате имињата на мажјакот, а тоа е животно во машки род. Овде женката, односно животното во женски род, и младенчето е всушност среден род или нивното бебе. Ќе ги запишувате одговорите од гатанките во оваа табела соодветно, значи мажјак, женка и младенче. Започнуваме. Слушајте внимателно. Секој збор кажува нешто што е важно за животното што се опишува. По цели ноки јас не спијам. За моите јајца битка бијам. Со житни зрнца јас се хранам. За моите пилиња да можам да ги бранам. Ова е кокошка, така. Името на кокошката ќе го запишете во колоната женка. Наутро кукурикам гласно. Јас сум будилник, нека биде јасно. Во кокошарникот сум фраер главен. Меѓу кокошките сум многу славен. Така е, ова е петел и ќе го запишете во колоната мажјак. На чуден начин јас се раѓам. Јајцето го пукам, станувам и паѓам. Мама треба многу да ме пази, зашто може некој да ме згази. Децата многу ме сакаат и нежно со прстиња ме фаќаат. Ајде сега да ве видам. Кој се раѓа од јајце? Пиле, така е. Тоа е младенче. Значи, петелот, кокошката, се родители на пилето. Одиме понатаму. Мало сум и сладко, крмакот е мој татко. Мојот нос е голема њушка. Секое дете сака да ме гушка. Многу ме чува дедо Тасе. Веќе знаеш, јас сум прасе. Имам уши мали и опавче кратко. Моето бебе е розово и сладко. Сакам да се валкам во тиња, затоа што јас сум свиња. На свињата сум маш, а на прасето татко. Моето месо е вкусно сладко. Валкан сум и мрзлив, но сум многу јак. Запознајте ме, деца. Јас сум крмнак. Одлично. Трева или сено, полека си паси. Незиното здраво, му-му гласи. На вратот носи дзвонче. Го полни моето лонче. Секој ден вкусно млеко дава. Многу си ја сакам мојата. Браво, крава. Голему сум уште кога ќе се родам.
Веднаш почнувам на нозе да одам. Мојата уста трева џвака и меле. Откривте веќе. Јас сум... Теле. Висок, голем, брз и јак. На силата сум заштитен знак. И карпак е бут на троговите мои, секој се плаши до мене да стои. Но во шталата сум познат лик. Кравите ме сакаат, јас сум... Бик. Одлично. Свиткани рогови на глава носам, зелена трева со заби косам, на јагнето јас сум му татко, кога е лето ме шишаат кратко. Што е ова, ученици? Така е, Овен. На овцата сум мало бебе, со себе си носам меко кебе. Секогаш сакам да сум си со мама, затоа што таа има за мене храна. Одлично, и овој пат погодите. Јагне. Ме грее мека волна, затоа никогаш не сум волна. Јакни джемпери за големи и мали, и млеко давам, ништо не ми фали. Ова е мајката на јагнето, овца. Секакви растенија уживам да јадам, за да можам квалитетно млеко да дадам. Моето млеко е поубаво од боза, затоа што јас сум рогатата коза. На козата и јарецот сум дете, сега ќе ви се представам, ете. Мало и сладко животно сум јас, по цел ден мекам на цел глас. Сакам со мама да си спијам, за од волкот гладен да се скријам. Ајде да ве видам. Козата и јарецот имаат дете, што се вика јаре. Така е. Големи и јаки рогови имам, само кози на гости примам. Или сум во една боја, или сум убав шарец. На јарето сум татко и се викам јарец. На главата имам убава грива. Трчам, работам, за себе бива. Убавец, сите ме викаат, сакаат да ме јаваат и да ме сликаат. Ова беше лесно. Конј. Кобилата ми е мајка, а конјот татко. Јас сум нивно дете сладко. Децата ме обожаваат, ме галат и храна ми даваат. Некои ме викаат мало конче. Убаво и сладко сум, како бомбонче. Но не се вика мало конче, туку се вика ждребе. На конјот јас сум жена, како мене убавица нема. Исправена фина дама, немам ни една мана. Јас си раѓам и убаво бебе, што се вика ждребе. Што сум јас? Ајка на ждребето, кобила. Така е. А сега, за вас, освен овие гатанки, што ги смислив, имам смислено и опис на целите семејства. Овие сликички треба да ги подредиме соодветно на описите. Во мислите сме му на главниот волк. Најмногу се плашиме од темница и молк. Јас сум јагне мало, живеам во своето стадо. Овенот ми е татко, а овцата мајка. Ние сме семејство, како во бајка. Која сликичка, ученици, треба овде да ја сместиме? Така е, третата сликичка. Овен, овца, јагне. Одиме понатаму. Рогасти сме, но сепак сме лични. Нема други на нас слични. Нашето млеко е најквалитетно, хранливо, здраво и нималку штетно. А за месото да нема ни збор, кога ќе го сготви добар мајстор. Овде ќе стои. Така е. Јарецот, козата и јарето. Нашиот дом конјушница се вика. Во него секогаш љубов блика. Растенија јадеме и имаме сила. Секоја работа ни е драга и мила. Кога вежбаме за некоја трка, брзо трчаме, ко некој да не брка. Одлично. Конј, кобила, ждребе.
Кокошарникот е наш дом, петелот е на неговиот трон. Застопаното јајца мора да има, за да јаде и во лето и во зима. Кокошката и јајца мора да квачи, за своите пилиња многу се мачи. Овде местото е за кокошката, петелот и пилињата. Одлично. Кочина нашиот дом се вика. И не е некоја убава слика. Сите носот го затнуваат, кога покрај нас минуваат. Но од нашето месо повкусно нема. За спремање ручек сме главна тема. Овде местото ќе го завземат крмнакот, свињата и прасето. И ни остана уште кравата, телето и бикот. За месо и млеко не чуваат, а кога ќе не продадат, понастагуваат. Ние сме едно семејство сложно, од нашето млеко се прави се што е можно. Сирење, кашкавал, јогурт, путер. Кога ги јадат, викаат супер! Мислам дека заслужувате браво, затоа што многу научивме преку овие гатанки за животните и за тоа што корист имаме од нив. Време е да проверите дали вашата табела е во ред. Петел, кокошка, пиле. Крмнак, свиња, прасе. Бик, крава, теле. Овен, овца, јагне. Јарец, коза, јаре. Конј, кобила, ждребе. Тоа се фамилиите домашни животни што човекот најчесто ги одгледува. А сега е време за забава. Кој сака да се забавува на смартфон, може да го скенира овој код со својот мобилен телефон со QR скенер. А кој сака да ги проследува овие интересни игри на компјутер, може да кликне на овој линк даден во описот под видеото или да го запише во интернет прозорчето. Ќе ви се отвори една слика на која што